вечер. Сакала да се заблагодарам на сите што ме помогна на овој пат. Јас сум Ана Марија Цинеге Панзова. Оригинално хунгаристка и полонистка, која во Полска се запозна со еден Македонец и така почнав да го учам македонскиот јазик и потоа почнавме заедно да преведуваме книги од унгарски на македонски, потоа јас продолжив од македонски на унгарски јазик, а во последно време се зафатив и со научната работа. Преведував дела од Блаже Конески, од Крсте Петков Мисирков и некои научни студии. И би сакала да ја продолжам таа работа и се надевам дека ќе вклучиме нови генерации во таа работа на македонистиката во Будимпешта и ќе ја развивам понатаму.